Почитувани сограѓани, ви се обраќам дека во блиска иднина ви се спрема воведување на зонско паркирање во Гевгелија. Одлуката за воведување на зонско паркирање е донесена во време кога општината беше под контрола на Социјалдемократскиот сојуз, а нејзино спроведување се токму сега во време кога општината е под контрола на ВМРО ДПМН. Зонското паркирање нигде и никогаш не било решение за сообраќајниот метеж. Арно ама е перфектно решение за партиски вработување. Градов има повеќе локации со проблеми во сообраќајот, кај што се ствараат гужви во сообраќајот. Една таква локација е локацијата во близина на болницата во Гевгелија и градинката Детска радост. На оваа улица автомобили се паркираат од двете страни, останува простор само за еден автомобил и кога ќе дојдат од два спротивни правца автомобили, често имаме застој на сообраќајот. Сообраќајниот хаос е тука речиси секојдневен, за да биде проблемот уште поголем. Тука на ова место имаше паркинг кој што го облажуваше хаосот, но тука решија да направат модуларна болница и сега хаосот е страшен. А решението на овој сообраќајен хаос е многу едноставно, ефикасно и чини 5 пари. Оваа улица може да се направи во еден смер на сообраќајот, со тоа што автомобилите би влегувале од правецот кај болница, би се движеле некај градинката Детска радост и од таму преку улица 11 октомври да излегуваат на Слободан Митров Данков. Друга проблематична локација на која што се ствара сообраќајен метеж во Гевгелија е локацијата во близина на новиот градски пазар. Кога се направи новиот градски пазар, се направи многу мал паркинг кој што не ги задоволува потребите за автомобилите само за продавачите, а што останува за другите. Сите останати ги паркираат автомобилите на улиците околу градскиот пазар и го блокираат сообраќајот. За да биде проблемот уште поголем, на соседните градични парцели кои по редот на нештата мораа да бидат паркинг на новиот градски пазар, се дозволи да никнат згради и проблемот стане уште поголем. Решението и овде е многу едноставно, тоа е едносмерен тек на сообраќајот во пазарни денови на улиците околу новиот градски пазар и пренаменување на некоја од оние останати градични парцели на кои што се уште нема никнато зграда како паркинг за новиот градски пазар. Трета проблематична локација со сообраќајен метеж во Гевгелија е локацијата во близина на градинката Сончогледи. Тука пред самата градинка има едно парче градежно земјиште кое што до сега мораше да биде пренаменето за паркинг на градинката, како би родителите не ги оставале автомобилите на улица. Арно ама локалните власти во 2020 решија баш тука да ја постават мерната станица за контрола на квалитетот на воздухот. Решение на сообраќајната гужва, поготово во утринските часови, тука е дислокација на мерната станица и пренамена на ова парче земја во паркинг на градинката. Ова е четвртата локација на која што во Гевгелија се ствара сообраќајен метеж и сообраќајен хаос, тоа е централното градско подрачје. Оваа локација тука е стариот градски пазар. Кога се премести пазарот во градов, градот осети олеснување во сообраќајниот метеж затоа што се отвори нов простор за паркирање. Арно ама локалните власти од претходната власт решија на ова место да проектираат парк и доколку тој парк се направи, тоа ќе биде катастрофа и ќе се створи дополнителен сообраќајен метеж. Наместо тоа како решение на сообраќајниот хаос во централното градско подрачје, тука на оваа позиција треба да се направи катна гража и улицата 7 ноември да се затвори за сообраќај од паркингот кој што е наспроти Домот на културата па до првата раскрсница кај што почнува плоштадот. Во градов има повеќе локации со сообраќајен метеж, но има повеќе креативни решенија кои што чинат 5 пари кои што ќе го решат трајно сообраќајниот метеж, а тоа не е зонско паркирање. Досегашните локални власти на Социјалдемократскиот сојуз и ВМРО ДПМН со неотварање на паркинг места, со затварање на паркинг места и градење на модуларна болница на паркинг место, со дозволување на градични парцели кои што мораше да бидат паркинг места да се градат згради, со поставување на мерна станица на позиција која што мораше да биде паркинг место и со проектирање на парк на позиција која по редот на нешто да мора да биде паркинг, го направија сообраќајниот метеж.
И сега го користат тоа да ви подметнат партиско решение за вработување на партиски војници во форма на зонско паркирање. Поради тоа, Политичката партија на Левица во Советот поднесе иницијатива во која се предвидува референдум за зонско паркирање, а идејата е граѓаните да си кажат дали сакаат зонско паркирање, а не да се спроведува одлука донесена во партиски подрум. А со оглед на тоа дека зонското паркирање е повеќе проблем од решение, нашиот став е стоп за зонско паркирање.